Наопак, ако дозволи, да, колега Митревски. Повече. Да ги прашате од ВМРО ДПМНЕ, ако не би гласале сега, ако би биле последниот мандат на власт, на пример, да кажем, иако јас не верувам дека би биле, дали би гласале за овие уставни измени? И зошто тогаш би гласале, а сега не би гласале? Ова е државничка одлука. Па не, јас, они никогаш не рекле дека ќе гласаат ако дојдат на власт, барем неофицијално, од СДС има обвинување. Епа, затоа треба да ги прашаме и повеќе на ова треба да се фокусираме, бидејќи јас мислам дека тука лежи клучното прашање. Ако не би гласале сега, дали би гласале ако би биле на власт следниот мандат? Или само ова деструктивен настап за да се уништат сите прогресивни процеси во државата? Ќе видиме на... Не, ама граѓаните треба, ова е наша задача, ама мислам дека и задача на сите новинари и на сите тие што сакат да ја видат ова земја во некоја посветла иднина, да ги појаснуваат овие прашања. Иде, која е алтернативата, која е опцијата? Нема да ги изгласаме, ете, например, и што ќе се случи? Ќе се отцепиме од пакетот кај што сме со Албанија, Албанија ќе продолжи да чекори напред, ние тука ќе се соочиме со неизвестност, несигурност, без надеж и така нато. Видите... И што? Што би било? Како би било? Значи, се согласувам целосно со колегата Адеми. Ова е сериозно прашање за кое што... Тварно, треба да се разговара и да се упатат прашањата. Еве и јас ја користам приликата да ги упатам како прашање. Бидејќи веќе излегуваат информации дека се даваат и писмени гаранции до определени амбасади дека нема да има никаков проблем после изборите да бидат внесени гласани уставните измени со Бугарија. Спекулација, не знаеме, нема да, затоа да. Треба да се праша. И тоа е тотално несериозно државничко, ако може да се нарече државничко однесување. Јас гледам дека цело време идејата на овие работи, на овие работи кои што се случуваат во државата, посебно будат чувства повисоки, посебно кај македонците, дека можеби на краток рок носат определени политички поени. Тоа се случуваше и со кога се гласа за клучоците за францускиот предлог. Тогаш обвинувањата за македонскиот јазик, бугарски диалект, дека не знам што ќе се случило. 300 глупости кажани и на крај испана дека не е така. Не сега се предмет. Случува ова исто и мислам дека конечно треба да дадат јасен одговор. Дали е точно тоа или не? Дали е точно дека се даваат гаранции, дека после избори ќе се случат уставни измени и која е логиката дека после избори или дали тогаш или сега би се направила истата работа за тоа што како држава треба да го фатиме чекора што побрзо. Како...